Во изминатата 2020 година речиси двојно се зголеми бројот на добиени жалби. Ова е за прв пат да имаме ваков показател споредбено со минатите години. Минатата година добивме вкупно 140 жалби, што представува зголемување од 40%, споредбено со 2019 година, каде што добивме 83 жалби. Од вкупно 140 жалби беа донесени 109 одлуки од страна на Комисијата за жалби, 18 жалби беа дефинирани како неосновани, а останатите 13 беа решени по пат на медијација, односно помирување помеѓу страните. Позитивна пракса е што се зголемува процентот на случаи кои што се решени по пат на медијација, односно помирување помеѓу страните, така што во 2020 година имаме вкупно 15% кои што се решени со медијација, а споредбено во 2019 година со медијација се решени само 4% од случаите. Исто така забележуваме пораст и во добивањето на одговори од засегнатите медиуми по основ на отпочната жалбена постапка. Тоа значи дека се поголем број на медиуми соработуваат со саморегулативното тело и доставуваат одговор по отпочната жалбена постапка. Зголемувањето на бројот на жалби во споредба со минатата година од една страна треба да радува, затоа што тоа значи дека Советот за етика станува препознатлив и тоа беше и наша цел во изминатите години, да бидеме што препознатливи пред јавноста. Радува зголемувањето на бројот на жалбите од тој аспект што кажав, не значи дека се зголемува и бројот на професионалните медиуми. Напротив, поголемиот број жалби значи и поголем број на непрофесионални медиуми, на непрофесионално однесување и на неетичко пишување. Фактот дека онлайн медиумите се најбројни прекршители на кодексот на новинарите за мене е нормален од причина што тие се и најбројни. Ги имаме можеби стотици медиуми. Искуството наше од работата со онлайн медиумите не наведе на една желба да направиме нешто да се зголеми нивната професионалност и етичност, затоа што државата има намера, тоа е веќе и пројавено, веќе се зборува, дека сака да го регулира просторот, медиумскиот простор на онлайн медиумите. Ние сме против регулирање на онлайн медиумите и затоа во соработка со канцеларијата на ОПСЕ работевме на пишување на насоки за известување на онлайн медиумите. Насоките сметам дека ќе им помогнат многу на овие медиуми за да не потпаднат во замката што се поставува од страна на власта, за да не бидат регулирани. Најчести подносители на жалби во текот на 2020 година беа граѓаните, што е позитивен тренд и позитивен факт за сите нас. Општата јавност е запозната во однос на механизмот за етичко постапување и професионално новинарство во медиумите. 19% се политичари или носители на јавни функции, што пак за нас представува еден интересен факт, бидејќи веќе сме препознати и во делот на администрацијата и административното работење. Скоро 30% се подносители од страна на медиумите и медиумските работници. Ова за нас представува показател дека сме препознати во медиумската сфера како процес и механизам за етичко регулирање и саморегулација во медиумскиот простор. Дури 67% од вкупниот број на жалби што пристигнаа во 2020 година се однесуваат на прекршување на член 1, кој наложува објавување на точни и проверени информации, присуство на втора страна. 19% прекршување на член 13, новинарот не прави разлика помеѓу факти и мислења, вести и коментари. И 10% во однос на прекршување на член 14, известувањето од политичките процеси да биде непристрасно. Сето ова укажува на фактот дека имавме тешка година во однос на примена на етички стандарди и професионално известување во еден исклучително тежок период. Што се однесува до професионалноста на медиумите за време на пандемијата, која што е се уште трае, моја оценка дека глобално медиумите доста професионално се однесуваат, иако можам да забележам дека на почетокот се забегуваше во сензационализам, имаше таков приод, потоа имаше пренесување на некритички или некритички ставови, некритички текстови од странски медиуми,
со кој што јавноста се дезинформираше и се доведуваше во заблуда. Она што е за пофалба е што медиумските работници не престанаа да известуваат во време на корона криза. Меѓутоа напоменуваме дека треба да се користат проверени извори на информации и проверени студии и статистики во однос на споделување на информации од јавниот и здравствен сектор. Уште на самиот почеток на пандемијата, СЕМ реагираше и апелираше до медиумите да избегнуваат сензационалистичко известување за време на пандемијата. Апелираме и понатаму јавноста активно да се вклучува и да реагира при неетичко и непрофесионално известување во медиумите преку механизмот на поднесување на жалби до канцеларијата на СЕМ.